Воопшто не исклучи со дециден став дали се подготвени за избори или не, па сепак решија да го распуштат парламентот и да се оди на избори. Требаше ли да почекаат уште малку или немаше простор? Па до кога да чекаме? Уште малку ќе фати редовен термин, ако продолжиме вака да одложуваме. Договорот што се правеше минатата година јасно ги постави термините кои на, не знам, еден жесток притисок од опозицијата кон амбасадите резултираше да се помести за без малку два месеци рокот. После 5 јуни доаѓа лето. Во септември сме премногу блиску со локалните избори, така што ова е некој последен термин кога може да ги направиме предвремените избори. И не беше тоа некоја одлука која што е неочекувана. Се што беше побарано и се што беше дел од таа рамка во последните година дена е испочитувано. Меѓутоа, повеќе од јасно е дека СДСМ не сака на избори и не сака на избори од проста причина што знае каков им е рейтингот. Вие знаете дека вчера прво Оливер подели 100 решенија, тоа е веќе под кривични пријави за над 400 решенија незаконски поделени, меѓутоа се одлучи вчера да подели уште 500 решенија, со што За какви решенија? Во МВР, значи, решенија со кои што секој што му се чинел дека не одговара на нивната идеолошка матрица го спушти надолу, предизвикувајќи тотален хаос. А веднаш после тоа понудија оставка, што значи дека, а истовремено ДИК не се произнесе. Значи, ако имаше некакво произнесување, понатаму можеа да анализираат па да изнесат аргументација. Всушност не изнесоа аргументација, туку направија унилатерален чекор кој што покажува дека они го имале спремено ова решение, односно ова сценарио, да и понатаму го разрушат Министерството за внатрешни работи, да поднесат оставки и веднаш потоа Заев да повика она што го направи синоќа, да се одело на улица со невладините организации и така натаму, што јасно покажува дека нивната цел не се избори, туку и понатаму малтретирање на граѓанството и евентуално предизвикување на судири. Тоа мора да престане. Значи, веќе еднаш мора да престане. Се она што беше побарано горе-долу е завршено и затворено. Се разбира дека секогаш они може да излезат со нови барања, меѓутоа некаде мора да има крај.